Обвинителството не може да ги дочита пораките на обвинетите на чело со Драги Рашковски за нелегалната набавка на софтверот за сообраќајни прекршоци. Сопственикот на Ивока Груп, Даниел Станчев, фирмата која ги набавувала спорните софтвери за Генералниот секретаријат на владата, и обвинетиот Ивица Димитровски знаат кога, кои фирми и колку ќе понудат на наддавањето, сигурни во себе, односно во квалитетот на сопствениот софтвер, кој според пораките имал дури 95 поени, го добиваат тендерот, пошто следуваат честитки. Кажаа до 4 да одиме. И пиша ти. Колегата ми пиша. За нас 4 милиони да одиме. Аха, окей. Не се откажуваат ни двете. Луда работа. Се продолжува автоматски за по 2 минути. Да. Меѓу нив малку нека се јадат да видиме кој ќе се откаже. Не се откажуваат до 1,5 милион. Луда работа, затоа после ништо не функционира во државава. Овој последниов почна да се или? Е, да. Не знам зошто продолжува ако останува иста позиција, или тоа намерно. Времето го зголемуваат намерно. Тие вторите веројатно се откажаа, или? Сега се израмнија. Да, ама не сум сигурен дека се откажани. Ако се спуштат, сега ќе мора и ние да спуштиме. Ќе не поминат со поени. Да, ќе мора. Толку. Ај, на здравје. Честитки. Честитки. Ова интересно било, аукции и чуда. По два месеци во јавноста се појавуваат првите информации за нелегалната набавка на софтверот за сообраќајни прекршоци, па обвинетите вознемирени си препраќаат линкови од новинарски текстови. Го објавија ова. Се надевам дека нема да копаат. Ќе видиме. Следиш ли случувања? Не баш. Нема од што да се плашиме, сѐ е легално. Да, да, си имат наддавање, сѐ тоа. Ова Драги повеќе ќе го притискаат. Демек, зошто не е МВР и слично, зошто преку Генерален секретаријат? Деканот да се спреми за во антикорупциска, ти си спремен? Мислиш ќе не викаат? Обавезно. Ајде, ќе видиме. Хаос. Почнаа да копаат. Не е хаос, новинарска статија. Не, тоа секако си е на место, зборам за оправданоста и слично. Валјда има документи и координација. Сигурно имаат план каде и како ќе се користи. И многу лоша координација со МВР. Откако во медиумите почна да се пишува дека софтверот не одговара за да се постави на камерите во главниот град, Станчев и Димитровски си пишуваат како ќе го поправат софтверот. Драги Рашковски и останатите шестмина се товара дека злоупотребиле службената положба при спроведување на четири постапки за јавна набавка и притоа во џеп си ставиле 300.000 евра.